Богатата историја долга повеќе од 2 милениуми го прави Кратово привлечен не само за туристите, туку и за идните менаџери по туризам, кои во блиска иднина ќе ја нудат на пазарот туристичката приказна за овој мал град на Балканот. Од тие причини Кратово ја имаше честа да угости поголем број студенти од Штипскиот универзитет Гоце Делчев, идни туризмолози и стручњаци по угостителство, кои добија јасна представа за туристичките потенцијали на малото живописно градче на истокот. Дел од теренската настава ни е посетата на културно-историски споменици, понатаму природни редкости во Република Македонија, така како и посетата на градот Кратово, кој што изобилува со двете карактеристики. И со природни редкости, меѓутоа и со антропогени. Студентите туризмолози беа воодушевени од она што го видоа во градот, ветувајќи дека ќе ја шират приказната за Кратово како привлечна туристичка дестинација. Самата местоположба на градот, значи и архитектурата е ретка. Фактички овој град е богатство и наследство на нашата држава и најстар град. Требаше почесто да гледаме, да носиме туристи овде, да ги запознаеме со сите убавини што ги нуди градот. Заедничката констатација на гостите беше дека Кратово представува туристички бисер, но и трезор на приказни, преданија и архитектонски ремекдела. Градот за кој вела дека кој еднаш бил, барем уште еднаш во животот ќе се врати да го види.